Čitanje poezije od starite rimski poeti, autentična kujna, eksponati, video dokumentarec i čaška crveno vino po rimski recept poznato kako Mosul. Bea del od devetata muzejska nokve u Vinički od muzej Terakota. Inspiracija godinava bila bogato to rimsko nasljedstvo i praznik od narozite poznat kako Rozaliji. Imame mnogo materijalni predmeti, imame kostumi koji što se prave nekako rekonstrukcija. Po antičkite rimski kostumi smo gi gledale od freski, сме консултирале наши колеги, има на мозаици, има многу историски извори за нив. Делумно, значи, знаеме за храната, знаеме како го припремале виното и некои други пијалоци. И оно што ние го правиме во свето се нарекува historical reenactment или историска реконструкција. Нормално дека ние можеме само да доловиме како изгледало тоа време. Посетителите на настанот за Микси го доближија шмекот на едно далечно време, а за него се заслужни институции од областа на културата на државно и локално ниво. Овој проект музејот го организира под покровителство на Министерство за култура и секако Општина Виница, која секогаш безрезервно ни дава поддршка. Оваа музејска ноќ ја посветуваме на празникот Розалии, празникот на розите, кој што се празнувал во римскиот период и голем дел од тие традиции, обичаи, преминуваат и во денешно современото време. Инаку празнувањето на празникот Розалии уште е познати како античка задушница.